Загрижувачки голем е бројот на работниците кои животите ги оставаат на своите работни места. Последната статистика е дека во просек гине по еден неделно. Најчесто трагедиите се случуваат во земјоделието, градежништвото и тешката индустрија, и тие се трите најризични професии. А не се тоа само едни специфични професии, туку би рекол цел спектар на професии каде што македонскиот работник гине на своето работно место. Немањето на одговорност или одговорност која нема големи реперкусии доведува до тоа да лесно не поминуваат овие несреќи на работното место и институциите кои ги платјаме, кои би требало да дојдат во ситуација да ги анализираат овие несреќи повеќе, да ги воведат стандардите, не функционираат. Обврска на државата, но и на работодавачите е да обезбедат сигурни работни места и соодветна заштита за работниците. Паметните секако ќе ја сватат пораката на време и многу повеќе се вложуваат, да кажеме, во работните услови, отколку во придобивање на одредени административци во како да им прогледаат низ прст. А оние што нема да ја сватат оваа лекција, многу брзо ќе затворат. Според Петковски, безбедност и здравје на работното место треба да биде прв приоритет, а не како сега, сите да се водат првенствено од економските, политичките или социјалните параметри.